Па, скоро имав и некое писание околу фактот дека не се чувствувам, нити пак ние како држава, не сме ништо полоши од оние кои што се во регионот или од оние кои што станале членки на Европската Унија пред нас. Капацитет институциите имале и имаат. Токму овој позитивен контекст кој што го покренавте и навистина треба да се насочиме во тоа позитивна насока, како да го искористиме извештајот со неговите препораки, за да продолжиме понатаму во транспозицијата на законодавството и подготовката за имплементација, токму ова што вие го говорите за имплементацијата, ни се потребни капацитети, значи подготовка на институциите и градење на капацитети кои што капацитети, тоа значи професионални, компетентни кадри кои што ќе бидат способни да го читаат, да го спроведуваат, имплементираат тоа европско законодавство и тоа не само заради спроведување и заради некаква оценка во извештајот, туку заради подобар живот, подобар стандард. Ние постојано